морам да отворам состави. Сега ни домашна публика не спасува, ни ништо, доколку тоа е составот, тоа е што да се прави, добри се тие француски играчи. Француски играчи, па. Сега. Франција, Египет ми дава, Бог да чува. Е, ова ми треба мене. Значи, Франција, морам да гледам и што правеле минатите светски и европски, последните. Од 2015 навака ќе ги гледаме. Хрватска исто. И Шведска, уствари, знам, ама пак да си видам за секој случај. За Данска знам што направија прошли три светски, европските не им се нешто добри за играње, ама прошли три светски ги освоија, така да за Данска не ми треба и состав, знам отприлика кој игра, што игра, како игра, зошто игра. Еве, Франција вика последните две европски четврто и шампиони. У, да, они освоија. Четврто и шампиони, а последните две светски, да, завршија со сребрен медал и четврто место. А Хрватска, Хрватска, Хрватска. Дај бе, што е ова? Историја ми дава. Не сакам да гледам историја, да сакав историја да гледам. И си уклучев историја. Така. Така. Е, па Хрватска не може ни домашна публика да ве спаси овој пат. Не може ни овакво. Ни домашна публика не може да ги спаси. За жал. Добар состав, ама добар состав, мислам дека Франција оди понатака. Џабе, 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 џабе. Џабе и домашен состав, Франција го освои европското, сега ова 2024 што беше? Плюс, да, да, Франција, Франција, сепак Франција. Не, нема потреба, за финалето ќе гледам. Ако треба до толку детално да гледам. Франција против. Мислам дека не можат, колку и да им е добар составот, не можат Данска да играат четврто финале поред. Играат три финалиња поред светско и трите ги освоија, на европското не се прославија, иако мислам дека беа топ 4, најверојатно. Поправите ме ако грешам, ама мислам дека да, тоа е, тоа е, тоа е. Тука мислам дека им завршува серијата на Данска со три финалиња поред, доста им беа четврто. Нема да можат и им давам предност на Шведска да играат финале. Шведска, Франција финале. Кој ќе освои? Еве, Шведска ми е уклучена, Франција ми е уклучена. Шведска завршиле трето и освоиле минат, значи, технички ги имаме последните двајца европски шампиони, последните две репрезентации што освоиле европско, бидејќи Шведска во 2022, а Франција во 2024. Шведска трето земале во 2024, а Франција земале тоа европско што го освоиле Шведска, Франција земале четврто место. Значи, за нијанса подобри се Швеѓаните во тие две европски, а за светските вика дека Франција четврто и сребрен, да, со Данска кој го игра финалето, сребрен медал, а Шведска минатите две завршиле четврто и второ, второ и четврто, поради тие некои ситни детали им дава мала предност на Франција, ама сакам да видам состав. Добро, Паличка, Ване, тие се тие некои исти играчи, Готфрисон, Едвардсон, Сандел. Добро, Каус Богарт. Добро, за Барса, нормално. Тие се тие играчи, а да видиме дали Франција го има истиот состав. Го имаат Ремили, Ричардсон, Пранди, Дика Мем, нормално, без него не може да помине еден било кој шампионат, дали европско, дали светско. Турнат, Џерард, Карабатич е тука сѐ уште, брат му Лука Карабатич, Фабрегас, Дескат, Порт. Овие последниве тројца не ги знам, меѓутоа, тоа е тој состав на Франција и последниве неколку првенства гледам дека биле подобри од Шведска. Сакам да кажам дека, еве, ќе пишеме светски шампион со големи букви. Франција. Светски шампион Франција, дечки.